Сојузот на синдикати на Македонија денеска во собранието, но и до сите пратенички групи поднесе иницијатива за изменување и дополнување на законот за плата и другите надоместоци на пратениците и другите избрани и именувани лица барајќи итно и неодложно постапување. Од Сојузот на синдикати предлагаат основицата за пресметување на платите на пратениците и функционерите да биде минимална плата во државата наместо просечна плата, како и намалување на постојните коефициенти за пресметка на платите и надоместоците за 40%. Иницијативата во насока на тоа да и тие, како и работниците, онака како што ги убедуваат работниците дека добро се живее со минимална плата, се измени членот 11 од истиот закон и наместо како досега основица за пресметка на платата на функционерите да биде просечната плата, да биде минималната плата. Дополнително бараме коефициентот на сложеност за утврдување на доместокот на плата и на платите утврдени со овој закон да се намали за 40% или вкупно 80% намалување на платите на функционерите, затоа што тие безобразно не ги зголемуваат платите на работниците и ја чуваат иницијативата на ССМ во ФИОКа. Ако може за едни, може и за други. Ако може буџетот да издржи 1080 функционери што имаат плата над 2000 евра, може да издржи и работници од јавен сектор кои имаат плата од 25.000 денари. На синдикалците им било понудено формула по која би се пресметувале личните доходи за вработените во јавната администрација, вели премиерот Христијан Мицкоски. Најголемиот дел од синдикатите и оние кои што се репрезентативни, но и оние гранкови во рамките на Сојузот на синдикати се сложија со оваа позиција на владата. Има таму 1 до 2 заробеници на опозицијата кои што молчеа 7 години и сега најнаш добија амбиција да ја уништуваат државата и мислат дека на овој начин нанесуваат штета на владата, но во суштина нанесуваат штета исклучиво само на работниците со својата суета и со своето фрустрирано однесување. Од Занаечиската комора денеска излегува со став дека според нив покачувањето на минималецот треба да биде согласно законот, во спротивно велат дека се друго може да доведе до затварање на дуќани и отпуштање на работници. Навистина оваа мерка со покачување од 600 евра или во противвредност од 36.500 денари ќе представува голем удар не само врз нас како занаечи, бидејќи тие имаат вработени лица, кои што вработени лица треба да се исплаќаат во текот на месецот. Со оваа мерка веќе првиот нареден ден ќе дојдеме во ситуација да бидат покачувани цените, а со покачувањето на цените и неможноста да се исплати од страна на работодавачите, тоа занаечиите, ќе мора да се намалат во однос на персонал и да ги намалиме работниците. Пратеникот Амар Мециновиќ од Левица вели дека оваа влада ќе остане запаметена по тоа што наместо да работи во интерес на граѓаните, работи во интерес на олигархијата. Вака, пред се сакам да искоментирам дека оваа сегашна влада на ВМРО ДПМН ќе биде запамтена по најголемите задолжувања во историјата на оваа држава, ќе биде запамтена по најнемилосрдната борба против синдикатите, работничкото представување и генерално борба против работничките права, ќе биде запамтена по криминално богатење и репресија на неистомисленици, еве очигледно и синдикати. Ова е влада на олигархијата и на газбите, затоа имаме оваа ситуација која имаме. Сакам да потенцирам дека додека усје не гуши, владата ќути пред тие индустријски крупни загадувачи, додека нашите работници не може да преживуваат, владата ќути пред крупниот капитал, затоа што повторно ќе нагласам, ова е влада на газдите. Во Македонија единствено нивната ненаситност е бесконечна, затоа и ќе имаме и понатаму ваква ситуација, ние застануваме за барањата на работниците и нивните представници и сметаме дека што поскоро треба да се зголемат овие плати. Од СДСМ претходно прашаа како може Мицкоски, кој има часовници од 65.000 евра, да планира купување на авиони за своите туристички патувања, а за работниците да нема пари за плати. Додека се бара чарес за повисока плата, синдикалците од УПОС утресе на средба во влада со цел да најдат решение. Од друга страна, од Сојузот на синдикати на Македонија потсетуваат дека тие остануваат на ставот за минимална плата од 600 евра и плюс по 100 евра за останатите работници. А веќе од вторник започнуваат со блокади и протести, потенцирајќи дека штрајкот не е исклучена опција.